струмичките земјоделци стравуваат дека дождот лошо ке влијае на производството. Обилните врнежи што изминативе денови го зафатија струмичкиот регион, ги загрижуваат градинарите дека преголемата влага ке донесе болести на посевите. Ѓорге Наков вели дека и се радувал на секоја капка дожд, но ако врнежите продолжат, ќе има повеќе штета отколку корист. И многу дожд ако има, може да се појава и пламеница, можно и да закаснеме саранто. И така, ќорме в аптеките ќе си давиме парте за препарата разни. Ќе прскиме, па на крајите шо ќе спадне, како моите зели тук шо ги гледите, ќе видиме работа. И експертите предупредуваат да се заштитат културите засадени на отворено, особено куртовската капија, која поради болестите што ја напаѓаат се помалку се засадува во Струмичко. Врнежите се добредојдени за житата и навестуваат богата жетва, а ќе ја зголемат и влажноста на почвата после подолгиот сушен период.